Екипата на деветолетката Димитар Влахов е победник на турнирот во мал фудбал што се одржа денеска во салата на деветолетката Тошо Арсов. Во конкуренција на четири екипи, учениците од ова училиште заслужено го освоија првото место. Среќни сме што тепаме сега, победиме прво место што бидеме и натака ќе победуваме. Повеќе детали за турнирот даде Дејан Здравков, претставник од општината, истакнувајќи ја основната цел на вакви и слични спортски манифестации. Целта на овој настан е да се промовираат еднаквите можности, социјалната вклученост и да се истакне значењето на физичката активност со цел подобрување на здравјето, соработката помеѓу учесниците, под нивното поттикнување и едноставно да се промовира дружбата помеѓу ромските и македонските деца кои учат заедно во училиштето. Сите екипи учеснички добија благодарници. Организацијата на турнирот, одржана во чест на Меѓународниот ден на Ромите, 8 април, е општината во соработка со Сојузот на училишни спортови.